Почитувани гледачи, менеджментот на телевизија 25 мена именува за домаки на 8-те пратеници кои гласаа за уставните промени. Во секој момент ги очекуваме да дојдат во нашата телевизија и да бидат наши и ваши гости. Еве ги доаѓаат. Добар ви ден, добар пратеници, ден, добар ден. Велите образот на нас македонците. Како сте ми и кај се другите четворици? Другите четворица има фамилиарни обврски, не можеа да дојдат. Штета, но се надевам дека и тие брзо ќе дојдат во нашата телевизија, затоа што јас сега ќе ви го образложам нашиот план. Значи, ќе влеземе во телевизијата, но ќе ве замолам со десна нога, за да не ребије мале и нас, и вас, и Македонија. Одиме. 3, 4, отвараме врата! Ајде, дечки! Значи, дечки, полека со десна нога, ајде, со десна одиме. Ајде. Опа! Еве, Кркин, секогаш си бил најмрз. Абе, дерман да се нема од човеков, секогаш е најблиску до сите врати. Ќе ве молам сега, без мрчење многу, да не бев ја, вие Бела Амнестија немаше да видите. Фершензи, ајде, ајде сега. Бела Амнестија, самите почитувани гледачи, можете да слушнете колку алегорично се изрази Крки, ги отвори двете врати прв. Значи, дечки, одиме сега овде, само уште да видиме. Крки ја отвори третата врата. Браво, Крки! Значи, другари, сакам да ве запознам со нашата телевизија. Ова е едно од нашите студија. Значи, ова е студио 1. Повелете, раскомотете се. Ау, значи, што е убаво! Много е убаво, не? Прекрасно, прекрасно. Е, ова студио, да ви кажам дека ќе видите наши многу чести гости, значи тука одат утринските емисии, колажни емисии, забавни емисии и вие ќе објаснувате колку фини луѓе сте, ќе давате рецепти, ќе зборувате за вашите домашни миленичиња, домашни луѓе и така натаму. А мене за рецептите не ме прашувате. Јас нонстоп си купував готова храна, нема време да правам јадења и тоа не знам, бев зафатена со правење на споменици со државнички работи. Така е, така е. Ете, така, значи ова студио го видовте, ви се допаѓа, така? Да, но да, се да, да, одлично, одлично. Е, дали сега можеме да одиме на втори кат? Може. Крки. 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 Крки поврси од Райконен. Дури. Повелете. Повелете. Ајде, крпи, отвори врата, ајде. Аман, да повеси од Райконен дури. Е, ова е тоа наше бифе. Значи, во ова бифе имате тука се и се што. Можете да си нарачате. Имате домашни пилички, имате благо, имате сиреце, кашкалалче, јогурче, све има. Аце е тука со многу фин дечко. Цени пристојни. Ага. И така. Значи, а, да ме дошло, значи сега натаму ќе има често нови интервјуа на телевизијата ваша. Значи, нон-стоп, вие 8 пратеници ќе видите секој ден наши гости. И ќе ви кажам и зошто. Значи, тоа е нашиот концепт како телевизија. Значи, ќе зборувате колку бавано добавање сутам партија, ќе го обвинувате овој митсковски дека ве тероризирам, пак ви правил, онако ви правил, и носто ќе пратиме околу апсењето на Груевски и неблагодењето во затвор. Што е шемата? Шемата е ние да бидете централни и наравно да не размислуваме уставните промени. Ние во граница да си гитираме и на Божик неусетно да сватиме дека сме станали што? Северна! Така е. Како бе, бе, ми немаш шминкер, па повеле, повеле. Ева, повторно, крпи. Ама, бе, крпи, бе. Побор си од Райконен, бе. Тука лево, тука лево, шминкерата кој прв ќе... Ајде, крпи, крпи, бе. Аман, бе, крпи, бе. Струја си, струја. Струја, без кава, бе, крпи. Видите шминкерата? Мала, симпатична, меѓутоа шминкерна која што служи за сите намени, има други да, фен, одиме понатаму. Се има. Сега одиме во една просторија што ја направивме специјално само за вас, осудовица. Ао! Не знам кој пак. Е, сега што имаме во оваа просторија? Ова е наша просторија. Значи, во оваа просторија имаме дневна соба. Гледате, две убави фотели. Тука може да се преспие. Тука може да се седе, постерчиња, музика, телевизор, че имате овдека.
Имаме кујна. Една кујна. Добра, бете, ти не готвиш тоа, знаја. Меѓутоа, ја, тука имате шпоретче, јајца може да се направат, сето тоа. Убав. Таму имате компјутерче. Не, не го, компјутерче, масичка. Може да си чапкате, ова, оне и тоа е тоа. Ова е, значи, само ваша просторија. Све окей? Да, и на крај, ви сакал да ле однесам. Каде бе, Крки? А, бе, Крки. Крки отвара, затвара, шо све не прави? Сега сакам да го видите студиото за 200. Еве го вецето. Што е вецето? Лево, десно, машко, женско. Е, сега, кај е студиото? Студиото е овде. Кој прдак ќе Ей, Крки, пати отвори. Крки, по-добре. Мампе! Крки! Значи, можеме да отидеме во студиото за вести, да го видиме. Ајде, повелете. Повелете. Ева, во студиото за вести. Значи, тука ќе бидете редовни гости. Ќе кажувате против Мицковски. Ќе зборувате колко имало да се влезе во Европската унија и во НАТО. И тоа е тоа. Стани Крки малку сега, нон-стоп си прв. Господа и дамо, дали е се јасно? Мене се ми е јасно. И мене ми е све јасно. Супер. Супер јасно, здравје. Само многу врати имате. Е, Крки, Крки. Многу врати, а една амнестија. Господа и дамо, искористете ги вашите 5 минути. Да живее Северна! Живела Северна! Живела Северна!